Вкупното кредитирање на фирмите и на граѓаните во септември е намалено за 0,3%, но на годишно ниво е забележан раст од 4,3%. Ова го покажуваат податоците на Народната банка на Република Македонија. Вкупните кредити на корпоративниот сектор во текот на септември забележаа намалување од 1,2%. Споредено на годишно ниво, состојбата на кредитите одобрени на корпоративниот сектор е пониска за половина процент во услови на пад на девизното кредитирање наспроти годишниот раст кај денарското кредитирање. Кај кредитите на домаќинствата пак, во септември е регистрирано зголемување на месечна основа од половина процент и годишно за 9,8%. Растот на кредитната активност кон домаќинствата во најголем дел се должи на денарски кредити. Од аспект на намена на кредити одобрени на физички лица, најзастапени се потрошувачките и стамбените кредити, каде е забележан и раст на месечно ниво, но и на годишно. Раст од 1,9% во септември има кај автомобилските кредити, но на годишно ниво е забележан пад. Кај кредитите одобрени на кредитни картички е забележано месечно и годишно намалување. Кај негативните салда во тековните сметки не е регистрирана промена на месечно ниво, но има годишен раст од 3,7%.